многу е важно и добро да се зборува за менталното здравје. Немаше подкаст за ментално здравје. Нема подраго нешто од мајка. Битна ми е нејзината насмевка во нејзиното лице, затоа што они не се вечни, горда мајка да биде, како што е. За јас да отидам во Русија, требаше да зема мајка ми кредит, три живота да се враќам да ги живеам, нема да можам да ја возвратам за тоа. И таа ми вели: „Мојот сон е скршен.“ Кај тебе во твојот личен живот, кој е херој? Татко ми, дефинитивно. Тој се лути дека јас не го спомнувам во подкасти. Е, тоа најмногу ме боли од сѐ. Многу треба да бидеме внимателни, да не се прецениме, ама и да не се потцениме. Јас сум многу ранлива, но искрена да бидам, многу сум страдала ради таа ранливост во мојот живот. Ситуацијата во Кочани неколку пати ја преплакав, треба да помине уште долго време за да залечат тие рани. Ако јас сум тажна еден ден, два дена, три дена и си поплачам, тоа не значи дека јас имам депресија. Во балет е сѐ брутално, брутално искрено. Која е твојата улога како психолог, која на психотерапевт и психијатар? Дали знаеш да простиш? Сега не сум спремна.